Во регионалното државно средно училиште Коле Нехтерин во Штип ќе се отвори училишна реална компанија. Во компанијата ќе работат учениците од електромашинската и угостителската струка, кои преку пракса ќе стекнуваат реални знаења и вештини. Училиштето ќе има своја компанија која што ќе биде посебен правен субјект, која што ќе треба да остварува посебен приход, да ги понуди своите можности и да биде како еден вид помош на компаниите да земе работа од нив, да сработи нешто и тоа да биде во функција како посебен приход на училиштето. Заради потребите на стопанството и за тоа каков квалификуван млад кадар им е неопходен, општината организира средба помеѓу директорите на штипските средни училишта и бизнис секторот. Покануваме претставници од повеќе институции кои што ги кажуваат своите наоди за тоа каква е побарувачката на пазарот, односно какви се потребите на пазарот и на кој начин треба училиштето, односно средните училишта да одговорат на тие потреби. Наставната програма мора да биде прилагодена и надополнета со практична обука. Преку целата година имаме ученици кои што доаѓаат на пракса и тоа е веќе готов кадар за да може подоцна да се вработи во нашиот сектор. Воспоставиме еден практичен однос со самите компании, за да можеме да размислуваме за отварање на нови смерови во нашето училиште. Средното медицинско училиште Јане Сандански во моментот има 16 паралелки вклучени во дуалното образование, кои реализираат практична настава во јавното и приватното здравство. За Сител, Трајан Ристовски.